Ова четврточно попладне нивниот концерт ни беше основен мотив за наша посета кај нив. На неколку часа пред концертот, ексклузив МК на генералната проба на Нокаут. Времето кратко, публиката подготвена, а колку е Нокаут за вечер? Што се однесува, значи, за било каков настап, дали се работи за телевизиски, дали се работи за концерт и така натака, и така натака, така што и овој концерт, и на овој концерт, значи, немаме никакви проблеми, се тече во најдобар ред, се е како што треба, така што само од технички аспект ги чекам од дома да стигнат другите, за да можеме да почнеме со проба. Тоа ме нервира малце што се касни. Публиката го заслужува тој епитет да биде гости на вечерта. Така што ќе го посветиме целосно вниманието на неа. Значи, имаме и во инбокс и од сите наши симпатизери и обожаватели, значи, имавме многу, многу пораки дека некој се жени, дека некој слави роденден таа вечер, дека некој, не знам, се верел и така натака и така натака, ако може нешто специјално да направиме за нив. Така што одлучивме специјални гости да бидат на вечерта, специјални гости на вечерта да биде самата публика и ќе се посветиме максимално да си поминат најубаво. Не е единствената вечерва од Нокаут 4, односно најновиот албум што го спремаме во моментот, од него ќе отсвириме само позитивно. Оваа песна ја промовиравме дури вчера. Така што и со бендот не е делумно ниту спремна за да се изведе. Меѓутоа имаме многу, многу доста ствари кои не ги свириме од претходните три албуми, да кажеме, него направивме некоја селекција за да може и временски да завршиме како што треба и да бидеме сите задоволни, среќни. Повеќето песни пееме и свириме оние што ги знае публиката. Фановите одамна бараа карта за вечерашното случување. Генералната проба во тек, специјални гости сте вие, публиката, а ние ги прашавме дали ќе има изненадување. Уживајте во тричасовниот концерт и безвременските хитови на Нокаут. Бидете дел.